Довербата во државата граѓаните на Македонија ја изгубија со транзицијата во која се случуваше сѐ и сешто, изјави денеска премиерот Димитар Ковачевски, потенцирајќи дека борбата против корупцијата е примарна. Сите општества кои што произлегле од транзицијата го имаат истиот проблем. Тоа е што имаше процеси на приватизација, имаше процеси на комплетна промена на системот, меѓутоа низ процесот на евроинтеграција тие општества напредуваа во сите сфери на живеењето. Еве ќе ви дадам пример Романија. Земите ја Романија. Што се случуваше во Романија по влегувањето во Европската Унија? Вие знаете каква борба против криминал и корупција имаше во Романија по влегувањето во Европската Унија. Затоа велам, секој оној кој што е против зачленувањето во Европска Унија е само за одржување на статус кво, кое што статус кво функционира само за одреден број на луѓе во државата. За Ковачевски, единствен начин да се сопре иселувањето е влез во Европската Унија. На нас ни треба држава членка на Европска Унија, која што ќе биде место во кое ќе живеат нашите млади во Европска Унија, а не да се собираат сега и да одат да работат во Германија, во Франција, во Италија. Зошто? Бидејќи се членки на Европска Унија. Ако има подобри држави, зошто на друго место не одат да живеат? Зошто некој наш млад не отиде да работи во Казахстан, во Таџикистан и во некоја, што во Кина не одат да работат? Зошто во Русија не одат да работат? Туку одат да работат во земји членки на Европска Унија или во Соединетите Американски Држави. Двете најразвиени демократии, економии во светот.